Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Се наоѓаме пред основното училиште Димитар Македонски во населба Лисиче, од каде прашуваме. Дали има пилот во авионот на ВМРО ДПМНЕ? Дури 14 пратеници од оваа партија се подпиша на аманман за буџетот за 2023 година, во која бараат средства за изградба на веќе изградено училиште во Општина Аеродром. Основното училиште Димитар Македонски, за чија изградба пратениците од ВМРО ДПМНЕ бараат 92,4 милиони денари, е изградено пред една година со средства од владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ова зад мене е училиштето кој е резултат на заложбите на владата предводена од СДСМ и на градоначалникот Златко Марин. Господа пратеници од ВМРО ДПМНЕ, знае ли подпредседателот на вашата партија, Тимчо Муцунски, дека барате средства за изградба на училиште, кој тој свечено го пушти во потреба на 1. февруари оваа година? Ова е уште една потврда за несериозниот однос кон граѓаните кој ВМРО ДПМНЕ го практикува како опозиција во Собранието на Република Северна Македонија. Ова е уште еден доказ дека наместо да предлага амандмани со кои ќе излезат во пресрет на актуелните потреби на граѓаните, ВМРО ДПМНЕ предлагаат изградба на училиште онаму каде што веќе една година учат ученици во ново изграден објект. Ова значи дека ниту еден од овие 14 подпишани пратеници не се обидел барем да го искомуницира Мучлунски, а камоли да излезе меѓу граѓаните на аеродром и да праша за нивните актуелни потреби. Наместо конструктивна опозиција, која треба да ја игра улогата на коректив на јавните политики на власта, ВМРО ДПМНЕ веќе 5 години игра деструктивна улога на партија која е активен блокатор на прогресот во државата. Нивните кадровски и програмски импровизации најдобро ги почувствуваа граѓаните на Скопје, кои веќе една година живеат во заробен град, додека Христијан Мицковски и Данела Арсовска јавно се расправаат чии раце треба да брцаат во медот. Им порачуваме на пратениците од ВМРО ДПМНЕ сериозно да се ја сватат улогата на опозиција во Собранието, а уште посериозно улогата на власт во општините со кои раководат. Ваквиот неодговорен однос не проаѓа кај нашите сограѓани. Ваквата купи ден помини политика на ВМРО ДПМНЕ е одамна прочитана. Ви благодарам.